177.000 домакинства ќе треба да почекаат за да готват, пират и завршуваат домашни обврски на дневна ефтина тарифа. Универзалниот снабдувач требаше да промени 420.000 струјомери, а до сега тоа се случило кај 243.000 домакинства, открива првиот регулатор. За да користите дневна ефтина тарифа, не треба само да имате ново дигитално бројло, туку истото да се отчитува далечински, односно, стрелката на струјомерот во периодот од 13 до 15 часот треба да е на ознаката Т2. Голем дел од граѓаните не провериле дали им се мерат киловати поевтина или поскапа струја, а на добар дел од нив ништо и не им значи, отие во време кога се на работа. Па не знам колку ви помогнало, сите сме на работа тој период. Не сум проверил. Знам дека има од 13 до 15 часот, а не сум проверил. Не сме проверили. А поема не. Не сте проверили? Не. Мислите ли дека ќе биде од помош во новите сметки за струја дневната ефтина тарифа? Тој сумнам, не ви кажа право. Да ти кажам за пензионерите, да, за вработените, тие намерно е направија да биде од 1 до 3. Сите што работат не се дома. Мислам за тоа ништо и не добивате. Ти давам тоа не ефтина тарифа, меѓутоа таа ефтина тарифа на крај ти ја става дупло, па ти излага исто. Граѓани реагираат и на социјалните мрежи дека и после 13 часот на бројлото, иако е одновита, им се отчукуваат киловати по скапа тарифа. Првиот човек на регулаторната комисија за енергетика во интервју за Независен објаснува оти бројлата се менуваат онака како што се читаат, односно во 4 групи, што значи бројлото ќе биде променето во зависност од периодот од месецот во кој се чита. Според податоците што ги имаме од ЕВН, во моментов се променети околу 243.000 бројла, значи повеќе од една третина, и поради тоа кажувам дека никој нема да биде оштетен. Во декемвриските фактури, во зависност од отчитувачката група, во целокупниот период ќе има ефтина тарифа. Кај нас во Македонија сите бројла се дигитални, но не значи дека секое дигитално бројло има далечинско отчитување. Потрошувачката за декември ќе биде со целосна примената ефтина тарифа. Не можат екипите на ЕВН одеднаш да заменат повеќе од 400.000 бројла. Во меѓувреме, за некој ден треба и да ја дознаеме новата цена на струјата која годинава ќе ја соопшти универзалниот снабдувач, а ќе ја минува регулаторна. Новата цена од 1 јануари ќе ја сочинува и нова ставка – пристап до мрежа, покрај постојната за мрежарина. Ова се воведувало за да се направи правична распределба на трошоци за оние кои редовно ја користат мрежата и тие кои се повремено корисници како во викендичките. Дополнително, ЕСМ побара зголемување на цената за струјата која ќе ја произведе и продава на универзалниот снабдувач од 53 на 57 евра за домакинства и мали потрошувачи, а ќе задоволуваат 95% од вкупните потреби. Вака поставена равенката носи резултат дека ќе има поскапување на струјата по нова година, ама ќе мора да се почекаат финалните пресметки за тоа што ќе се прифати, а што не од пријавените трошоци од енергетските компании.